и да дојдат во Жабини да го видат тој вистински објект кој што постои на површина од 7,5 хектари некаде, кој што ја нуди перспективата на Битола и на целиот регион, односно, она што тие го направија како голем чин, како дело што никогаш нема да го заборавиме, а е нивна заслуга, тоа е катастрофалната приватизација, во која што насрада 10.000 луѓе директно беа отпуштени од работа и уште околу 20.000 паралелно покрајнив, и каде што околу 35 фабрики беа затворени, сето тоа се обидуваме, навистина со многу големи напори, на некој начин да го совладаме и да создаваме услови на некој начин таа реално да се коригира. Во секој случај тоа е политика на некоја од фирмите. Ние во тој дел навистина не навлегуваме, ниту во нивното финансиско работење, ниту во нивната стручност, ниту во политиките на фирмите кои што едноставно си бараат услови, онаму каде што ќе ценат дека имат поевтина работна рака, онаму каде што ќе имат подобри услови, да речеме во делот на одржување на објектите и слично.